наоѓаме испред врата, турска-сириска граница, Акчекале. Денеска цел ден неколку амбуланси и неколку автобуси од сириска национална војска влагале и излагале од овој гранички прелаз. Слушнавме од незванични информации дека внатре дур чистеле турски оружени сили со сириска национална војска мински бомбе, но доста цивили се биле повредени. Исто така, претседник Република Турска Реџеп Тајип Ердоган изјавуваше денеска дека утре има некој патување до Русија и во Москова ќе биде со претседником Русија Владимир Путин и утре навечер околу 8 сат ќе дава последната одлука за операција Извор мира. Исто така, Министерство за одбрана изјавуваше денеска дека изазивачки напади од терористичка сепаратистичка организација ПКК-ЙПГ дојделе до број 36.